Zato, kuća zatvorena za šogahu. Ne ostajte ovu čužina ojote. Ja ska vrate sam, majzio sam, ba, prija je pokaj sinija. I ti snago ja praće mučo. Za šo a mi napravite, brate, ratno i drugola me vidi. Kako i mi ja pajtite, sam, sam sam urednica i sred. I sve gradske tavo znam uspača. I vije ne znam kako se potare, a samo plaća za vas. O, bratu, brate, ja ka toj dovolja rabota svega. Koga će mi dojte da se vidi me pojće od rabota. I vije da će sum živ jaska da se vidi me. Jeve da se napija malo rakija i za vas i za mene. Jo da vi napija, ovo da batu za tebe, ovo je za mene. Zašto brate, kuća mi je zatvorena, o pojće dojda jaska, samo pojće plaću. I za vas nega da izvam pencite, od toga da si ja da lep. Usto vreme je tako dvoje studeno zanikan. I ja evo ne pajče to, ovo mi je studeno vratu ljede. Da si kad nama ulepje dola na rabota. Не живота се я йоака. Не се яди. Кога ќе дојш од работа, не се яди. Сам човек, топло, не. Студено, не се яди. Кога, кај да одаш, кога да прам, не знам. Сите се, браќа ме, ми јуме сега. Јас не е живота ова. И сега, ставам да клавам ноќе. Еве, 12 души сме во куќата, само сам сум останал тука. Мајка ми умре, татко ми умре, стрико ми умре, брат ми двата ми умре обата, само Борис ми останал во Бафало. Ова знам и омажено од друже. Јас сум останал сам денеска, и братно ми, чекам да си дојд, не знам, не знам кога ќе дојд денеска. Не е живота мојата.
Ei, ja sunt Dragi Boris. Sakam da te pozdrava o Amerika. Vasilij. A. Izvinjavaj, te ostaj sam. Sakam redno beše da se ime zajedno. Така дойде редо. Така дойде редо. Сите сме таки, останали сами. Што правиш, како иш? Седа на столо. Сакам да се поздрава со топли поздрави од Америка. Хвала ти. Да си жив. Дойде ти во Америка малце поседе. Требаше да посеш тропојке. Толку беше редо да се ленје. Времето, не. И времеше времето. Времето биде толку деде, седење, не за се и појќе. Василе, па ти дојде виде Америка како е. Видо. Малку после висна. Видо, видо. Па веле една сестра ми, домка, да дојди, не дојде та. Не дојде. Се пато се пати, не кушве Америка. Ако, нека сме живи ние. Василе. Ха. Немој да губиш желба. Не губа, не. Пај ке те опитам, Василе, како си со здравјето? Добар сум. Дали си добар? Добар. Ние сме тува добри, данас, данас ке да не дадиш. Добр. И ние се ке да не за тебе. Ти за нас, ние за тебе. Кој како, е ни така, е ни така, кога го сакаме. Извинявате се, сестрото, кој е зестористо. И го стајме, Василе. На грбо ваш. Не требаше така да направиме, така дојде редо. Сестро, многу голема кетер ги остајме на душата. Сакам да сборам многу, не може да сборам ми се плаќи, сестро. Извинявате, како сте вие со здравето? Сволајте, врате, сволајте, да си жив. Што збораше тоа? Брате Боризе, секоја вечер да сонувам и заедно разговараме двата и заедно идеме по работа на овци, на гојдар и работаме двата. Кој ќе се разбуда, наутро нема штуа. Седа како чкор сам. Опули се во сликите, не ми зборвате. Thank you.
kući. Kući. Василе, ја сум брат ти Борис. Сакам да те поздрава од Америка. Извинјавајте, остај сам. Редно беше да се еме заедно. Така дојде редо. Пак и ти рече нешто, не се кедарвај. Немој да губиш желба. Не то става ме ние, знам да сеш. Ние сме тува добри, данас, данас кедар да не бериш. И ние се кедарваме за тебе. Ти за нас, ние за тебе. Извинявате, сестро Донко и зето Ристо. Ви го ставиме, Василя. На грба ваш. Не требаше така да направиме, така дойде редо. Сестро, много голема кедр ти оставиме на душата. Сакам да сборвам много, но не може да сборвам и се плачи, сестро. Извинявайте, какво сте вие со здравието? Сестро, Донко, да се кедарвате за нас. Ние сме сестро добри до сега, да речеме. И јас сум добар со ногата до сега. Шо да ви рече уште, вие како сте соработите таму, имате работи многу, сестро. Ние сме тува средни, да ви кажа, и слаба работа има. Тува голема криза има. Бабо и лице, јас сум Борис, зети по Паяневци. Сакам да те поздравам, бабо, со топли поздрави, не заборавени никој пат од Америка. Како ми си, бабо, со здравјето. Поздравио Филипа, од мене и Менка. Сполаја му на лентата, шо ми зборва за мене, бабо. Шо ви рече се? Керка ти е добра до сега. Мајче, мило, тројке ми се порадваш во твоето место родно убо. Јала си, не те оставаме. Ако сакаш да дој со Бориза, да го поздравиш Василя, де вера ми горе.
и дом казал вами, и Риста, и цело село Брайчино поздрави, кой ке опита за нас. А пиши бе баджо кичо едно писмо во 9 години, баго майка да ко учител. А јас не писмен. Ти си писмен малку много, напиши бе едно писмо. Една смечка баго майка да. И викаш. Нечина, а? Баджо, преговори. Дедуся. Що правиш, речи? Я сум Крис, речи. Дедуся. Здраво, дядя Василия, како си? Яска сум Йосиф. Ево реко, пушчу шодва Вуйко, да се снимаме и да ве поздравиме сите таму. Мено сум фатен со ресторанто, од младост. Да те поздрава, дядже, многу далеко до тука. Сме одалечено. Ма шо да правиме, така дојде времето. Знам тешко ти е таму, ама нема шо да правиме сега за сега. За нас да не се кедерваш, пули за тебе таму. Не работај толку, работај шо можеш, оно работај. Шо не можеш, оставај, нека се седе. Година се токма за да дојде, ако не најде овде ка чупе таму, да се жениме. Дядже, ти држи едно вол за сватбата таму. Како зборуваме овде, кој чупе ќе го земаме таму. Брате, сите ја поздравевам, само Василя брата ми, ама ако и од мене поздрав. Да ош на гробо да му кажиш, ние си имаме рани големи за него. Затвори. Майко, не гледа да ме види то, остайте сам. Теле нас на майчице. Татко, Рико врача сите. Куча затворена седи. Сега дојо да ме видам. И ме замите вие тука. Се собрали ме зато.
Айко, я дойду запалена свеща. Ти ще ми велеше, кога млад, да се ожени ще ми велеше. Я ти велев, ти мал сум, не може, ниски сум, жена. И ти, братя ми мислев, живея, умре Кръсте, умре Йосиф. И брат ми Борис, мостай. Боридица мостай, сестри ми, сомажия, шойдо, остая сам, кочкор. И ти, шо ми велеше за топе, зато пак така, аз па сам останал, татко, шойде. И ти, стоката, шо остани по мене, ке изгуби, ти своите, ке изпадне. Овци, гойда, шо има всички псои саи и куча. Така дойде времето, се затвори, нема приплод в кучата. Ай дойде братя ми от Америка, да се видиме заедно, да живееме дома, в кучата, да се собереме. Далечно место не можем да се видиме. Борисе, ево, ова лента ти пушам, сум се на масата, благотворенца со Методия. Како ти ще седваше кај тебе, ще слушав јас која покваваше на твоята маса, и ја седа, благотворенца. Сега те поздравам от това. Како ти ще ми велеш мене, те поздравам тебе, јас и јас тебе сега. Тебе ти плачеш, јас поќе това плача от тебе. Езјали, зашто? Содели ме јобата, далеко. Савидо ме малу јобата. Ама сега, ми е жално, нека ми велеше ти.
Ногата ми е болеше. 2 месеца. Като я отреве, сега. Добро. Напред. Е, сега ми е, не ми е кедър. Дека ти отреве, ногата ще беше ли там 2 месеца. Сега. Те по-трябва ми детето. Внуко Йосифа. Како ви е кефо вам да ожениме? Дали там сакате, дали туа сакате? Аз туа. Ако сакате вие жени тука, си имам месо, леп, ракия, вино, си имам все. Не ме жалете за това. На дено вас има името мое. Си имам 13 души люди, мали. И 4 жени. Телето ще е заклал. 65 кило дойде. Една нога си опеко. Една си свари. Цело кварти. Не остана на вечер да ми дойде опе, уже 10 люди. На визита, на вино. Му дало на сите вино. Му дало месо, печено. Круши си имав от крушите. Нареди ми мазите сите. Се чудя люгето. 3 сорти круши си имав от крушите. И сите веля, ко твоята маса, никой не беше наредена, ако домакинка немаш, куча да. И сега, сите ко ми веля на казаните долу, ако имае жени, мазите, така Василевата куча не беше наредена никой. Do América.
Василе, ja sam brat ti Boris. A te pozdrava su topli pozdravi od Amerika. Mi je žal što to ste Василе сам обречено. Че после да мати уче 2 години, 3, ке се врата опет во Југославија обречено. Да се видиме в опет. Бориде, не ки пазиш, не спойте това пачкот. Все на мое, поливата. И пазна сам и потмача, мал стал. Една си свари, цело оплази. Не остана на вечер да ми дойде да опеше 10 люди. На видите, му дадо на сите вино, му дадо месо, печено. Круши си имам от крушките. Наредени масите сите. Се чуде на людето. И сите веля, ко твоята маса, никой не беше наредена. Во Беоре, качиме на авиону и слегоме во Невијор.
po seli tamo malo mi dalo malo kafe. Dalo ručok, ručak, ma ne slatko to pusto, što ja ni voda se pije, samo pivo to, drugo ne ubo. Po seli, dojde sato osam. Dojde sato osam, znači mili saka da razgovarač sa brata te Boriza, sakam. Ma ne znam kada pa kada razgovaram. Ima tu već. I Boško, budi telefonu, zan mene tu. Alo, mali, Borize, sakaš da ti kaža nešto da će nego čovjek da ti puća da se ga razgovaraš. Ne ti opoznam ko je. I ja sam progovorio, Borize, me poznaš, mola? Ne. Ame, zašto ne me poznaš, mola? Ne, odaleko mjesto, ne znam ko je. Ko ti oraš i ni vjeto drmiđa, mola. I toga počne plaćati. I ja sam razgovaram. I posle o tamo kači me kolata, si dojde me doma kaj Boriza. Me vide Borizica, me vide tamo. Se pozdravim se, poplaka me tamo, već me vide odaleko. I sedna me tamo, večera me dade Boris, mjesto mi opet će od jagne. Ja sam gledao kje se najalo. Mili tu je će večer, kje se najalo, utre je će, nema da ojaš ovo. Če uzeda me da. I vič neko što mi reče, da utro neko jada. Ne može da go izeda. Teško je, ja sko tu ne je meso, tamo meso je teško, a tu je lesno meso da se je. Sve tu je voda, čista voda ima, da se napije kod saka vino. Kim dalje je vino, se napije, navedi je vada ko oven, tako, i ne može se napije nikako. I tako, ne uba avata tamo, ne je živo. Ako posljedno še koji mesec, tako, će umre, mola, tamo, ne uba. Sve ne uba, ne slatko. Klimata ne uba, koji je dobro, vrećino, si napi voda, vino, klimata uba, sve.
Ajte go dvoje. Ajte, brele. Ola, perla. Детето е, слика имам. Чупиня, да? Сите се добре. Арне, работа. Що дой се чупи до лакъде? Не, не го пишме на дома. Кой ще види право да се види опет тук, да дойди? Кога мисли да види? Тате пензията чека да се вземи и сите ке... И майка ми, а? Добро. Се собереме тук, се видиме. Аз ще моля, ке тръпа, значи, ке почекам. Тук сакате ги посети. Ще моля, аз ке чувам. Стока да има и крава. Се покри? Готово. Добре, добре. Ай, стрекна нощ. Рибата изпеков, праспанска. Добре, си, добре. Ево ти. Добро. Ево ти на мене. Да се вичаме заедно. Всички ще се видаме двата. Четири години не сме видени. Уште. Пет. Сега. Ще найдем. Господ ме дай, дока съм жив, не знам, да дой татко ти от тази и майка ти. Ще дой, тука съм чекай. Ако може да чекам, ако не, здраве, да им се людите. Какво е рибата? Добре. Какво ми сте? Какво е татко ти, майка ти? Милчето, милчината. Свато добро ми ти дойде, милчето. Со здравието. Добре ти дойде, милчето. Айде, небеса се. Сетно, Йоле, разкажи како помина по пато. Губо. Айде, за здраве да наиме. Айде, добре дое. Айде, со невеста. Па невеста да не части сега. Айде, живи. Мали го дяна си дека празна. Thank you.
А сега за романтичните души една прекрасна песна од Kenny Rogers и Dolly Parton. If my heart's not too late for a piece of your time, there've been so many days since your eyes looked at mine. In the dark of this room, where the burning has grown, you believe in your love when you're lost and alone. And life don't give no reasons when the love goes away. No answers for someone like you. Hold me, hold me. Seems like we never get together anymore. Hold me, hold me. Starry nights don't come enough. That's what we come here for. Hold me. I will lay by your side. I can warm your cold nights. You can play in my dreams till I'm out of your sight. In the morning, my love, couldn't change where you go. You were always my woman. It's the one truth I know. So hold out when there's no chance for your loving.